Сите учесници кои што ќе имаат своји штандови на Пивофест во Прилеп, задолжително ќе мора да издаваат фискални сметки за да не дојде до парични казни. Исто така сите физички лица кои што ќе продаваат производи од типот на крофни, палачинки, сокови, кафе и други слични производи, ќе треба да поднесат барање за паушално плаќање на данок на личен доход до УЈП од времен карактер. Ако е фирмата, да речеме, правното лице од Скопје, да се обратат во Централен регистар на Република Македонија во Скопје и таму да регистрираат подружници. За секоја продадена добро да се даваат фискална сметка. Во тој случај немаме никакви проблеми ако го регистрираме целосно прометот кој што се прави на тие штандови. Организаторот на Бир Викенд Прилеп вели дека 90% од предвидените места за штандови се веќе закупени и дека интересот бил голем. Ќе бидат присутни двете најголеми пивари во државата, ќе бидат присутни неколку возници на пиво, уште еден помал домашен производител на пиво, има неколку гостителски објекти од Прилеп, има гостителски објекти од Скопје. Од Сдруженијето на прилепски угостители истакнаа дека ги знаат своите обврски, но уште еднаш посочија дека за отворањето на штандови на вакви настани треба да се плаќа паушал. Претходно припремен паушал, пошто премногу се големи обврските, трчањето по институции за толку краток период, да се направи еден угостителски објект се прави од нула, да речам, за 3-4 дена е преголема обврската, ама сега така се поставени законите и мораме да ги почитуваме. Фестивалот на пивото ќе се одржи овој викенд од 9 до 11 август.